Лидерот на опозицијата Зоран Заев по трет пат го менува ставот во врска со случувањата во Дивонаселје. Тој превозборуваше за сценарио на власта. Потоа пак на меѓународна конференција во Словенија тврдеше дека Македонија во Кумановската акција била соочена со терористичка група составена од повратници од ИСИЛ, како оние кои ги извршија терористичките напади во Париз.Ањето во Кумано се исто така терористички акт, како овој што го гледаме во Париз, секако помало бе. Таму загинаа 8 припадници на безбедностните сили на Македонија и 10 терористи. Беа уапсени повеќе од 30 терористи, беа повредени повеќе од 40 полицајци. Што се случи? Еден дел од тие луѓе кои што влегоа во центарот на Куманово, вториот по големи на град во Македонија, се луѓе повратници од Сирија. Луѓе кои што се бореле таму, како што најверојатно се исто така повратници тие луѓе што направија терористички акти во Париз. Денеска по само 10 дена од конференцијата во Љубљана, Заев повторно се врати на правичната теза и тврди дека станува збор за исценирана акција. Стојам на зборовите кои што се кажени од мене и од многу други опозиционери. Секако постојат силни индикации дека ова што се случи во Куманово е монтирано од страна на власта и има поврзаност на власта. Ваквите неконзистентни ставови на Заев беа осудени и од експертската јавност и од граѓаните. Според нив, Заев станал познат по постојаното менување на ставовите и велат дека очекувале такво нешто од него. Експертите пак предходно оценија дека Заев го промени своето мислење за терористичкиот напад во Куманово во обид да собере поени како на меѓународна, така и на домашна сцена.